Poštovani gledači, dobro večer i dobrodošli u ušte jedno izdanje. Jadi Burek na TV Sonce. Se nadam da ve naođam vo dobro raspoloženje i deneska vednaš na početok i urednik je voditelj Đanko Đelkovski. Žutem. Žusva. Ilija žandar, žen, pipa. A, lele, kakvi mi se stari selski fintive. Mislim da 45-a već je počnale da padjat od... od čema i tako na tamo. No, dragi moji, Marče, dobar si? Me češa oko, tu imam neko jačmenče. Slušaj, te molam napiši tekst kako tema, za da ga otvoram telefonite, je 5 godini šarena revolucija. Nj, d, tre, katar, pes. Pes. Jo, be, Josh. Pes. Ah, you're just kidding. Oh, šajtan. Ljukavi ljesic. Ok, 5 godini šarena revolucija i koliko što možev da pročitam na okolo šarenite revoluciji. Čekaj, aj razberete se. Da si... Da ne smetam. Da si idam ako smetam. Dobro. Ne, aj, durija mesti kamerata, daj da vidim što je problem od svoj kamerata. Što napravi? Odzumira? Aj, zazumiraj. Mene zater. Mene zater. Aj, uše malce. Do oko možeš da mi doješ? Ne, dobro. Odzumiraj. Dobro, stoji, stoji, molim te, stoji, zastani! Tema, 5 godini šarena revolucija. Šarenata revolucija, ušte se fali deka ja spasila Makedonija od terorot na imperialističkite svinji, ne znam kako vikaju oni, od režimot, da, od nacističkiot režim na Herr Flick Dugrovski, koji je bil pološ i od Kim Il-sung, ne znam. I sega Makedonija je slobodna, no oni se na branikot na tatkovinata, Severna Makedonija, za Makedonija ne se bore, oni se bore za Severna Makedonija. Tako što... Oni si se ispofalija koliko se dobri, gi vidovme na spiseci, zasluženo. Posle tolku frlanje, vidi, brat, da puniš, mislim, kondom da držam u race, to treba stvarno nešto u kreve da bide izuzetno što sam zaljuben. Da držam kondom u race, da go punam, da go punam s oboja i toj kondom da go držam pred kameri, brat, to stvarno za bez pari, koji lud bi go pravil? Ama oni ima, kako da vi kažem, revolucioneren, harizmatičen, aplikativno, divergenten, subverzivno, transcendentalen pogled kon idnjinata i toa go prave ne za niv, toku za nas, za mene, za vas, za vaše dobro. Pa da li čustvujete koliko deneska podobro se žive, kako što oni velat, otporano? Ja stvarno ne znajem koliko podobro se žive otporano. Evo oni vikaju se žive podobro otporano. Kaj smiješ da pisneš neka ne smiješ da se žive? Odmah, brate, ođeš dimdana. Vidi, gulazi nema, ko u vremeto na Grujevski. Grujevski imaše jedno 15 gulazi, kada što gi praćaše na prinudna rabota, site neistomislenici. I oni je koji ke baldisa, gi prave apeleti za hrana za kućinja. Znaš, oni je zrncana. Cik. Da, ništa ne znajete. Sve to, mene šarenite mi kaže stvarno bilo tak. Pa sigurno jedno 500.000 luge. Ti je šovikavci iselile, kako iselujenje luge. Sve je to otideno hrana za kućići, mačići, ičići, bečići. I v ovije 5 godini šarena revolucija, datumot so koji oni neli, velat od koga počnuva šarenata revolucija od jedne izjava na segašnji od premijer, togaš golem šaren opozicijski lider i partijski lider,
и опозицијски и партијски лидер, само да им ги честитам хонорарите. Значи, стварно, душа ми дојде на место. Е, кога ги видов списоците на владата, ги објави списоците на хонорарци. Све се тоа е една финоча од луѓе, све се тоа е еден интелектуализам на персоналитет кој сосема заслужува. Како 45-та бе партизаните? Што сакате вие? Луѓето победија у борбата. Нели? И сега, чим ја освоиш војната, па треба и нешто да заработиш. И сега, партизаните, Рашковски си прави таму некаков, нели, како такво, онакво, ово, оно, ваму, таму. Богданович вика, ја ништо не можам, еве, они градат, а искеширале 2,5 милиони евра за комунали кај Holiday Inn. И кој ќе ти скешира некој у твојата градска каса, у општина центар, 2,5 милиони, знаеш што е тоа? Тоа е букаке, сношај. Ну, пардон, my French. Фумаре мио кацо. И, еве, да одиме со прапочетокот на револуцијата која го урна тој клет, проклет режим на ВМРО-ДПМН на чело со диктаторот Заев, каде што сите живеа многу полошо од што сега живеат. Не, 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 не смеете да се јавите да кажете дека сега вие полошо од тогаш. Затоа што ако тоа го кажете, може да ми направите мене проблем на телевизијата, на моите колеги, значи може само да ги фалите. А еве, еве каква беше таа изјава на 13 април 2016. Опозицијата отворено испраќа порака. Ако се случи од Уставниот суд одлука за поништување на специјалното јавно обвинителство, ние ќе ги повикаме граѓаните да ја земат правдата во свои раце. Тоа значи практично превзимање на правните одлуки од страна на пленум граѓански, граѓаните, кои што најверојатно ќе изречуваат пресуди и ќе носат одлуки. Но спротивно, граѓаните ќе ја земат демократијата и слободата во своји раце, на свој начин. Предлагаме судот да изрече пресуда. Можете да ја прочитате. Смрт со бесење бараме. Смрт со бесење бараме. Океј, драги мои пријатели и пријателки, знам дека сте занемени, немате текста, камоли муабет нешто да коментираме на оваа тема, но сепак... Океј? Добро? Имаме некој на линија, не можам да разберам комуникација. Нема никој у моментов, така, така. 20 часот и 15 минути, не сте навикнати олку рано да ги отвориме телефоните, но ова е тоа. 5 години шарена револуција. 5 години шарена револуција и нели да се јавите, да им честитате успех, им пуштаме песнички по повод шарената револуција, разни песнички. Не знам, Монти Пајтон ми е соодветен со некој Монти Пајтон сонг. Ќе видиме што. Океј, го слушам телефонот дека звони. Па имало храбри луѓе во Македонија. Ја реков се... Добро вечер. Не, уште не е завршен партискиот филтер кај мојот колега. Дали е подобен? Добро вечер. Добро вечер, Јанко. Ајде да се поздравиме и да кажеме мислење во врска со овај нели јубилеј на овие шарениве. Добро. Некој така денеска на други мисии се запраша зошто вика шарена. Па јас така се велам боти шарена, е сами текнува дека овие нели LGBT, нали, овие, нали, хомосексуалци и лесбијки имаат некоја шарено знаме, па от тука, веројатно шарена, нали, ова, антиреволуција, квазиреволуција. Мило ми е дека Милчин, нали, кој беше организатор и водач на таа антимакедонска револуција, антимакедонска безбожничка демонизирана револуција, дека тотално е против, нали, се што прави предавничко, антимакедонско, богохулно, криминално Заев и СДС, веројатно се, мислам, се надевам дека се освестил, се очовечил и
pa i se po Makedonču Milčin. Daj Bože da ga pokreniš da vidi gostinje da, da prozvori na ova tema. A, Milčin nema da dojde kaj mene, bidejki koja go sretnav i mu rekov, a vika Janko, ne, ne možem, imaš ti golemi grevovi i ne možem jaz da gostujem kaj ti. O, to je bezgrešen sigurno. E pa, ja imam golemi grevovi sprema revolucijata, svaćaš, sum, da, povi, sum povikal e, tuka, na tepanje tuka... i nasilstvo i taka natamu na studenti i što ti ja znam. I ta... Aj, nemoj se. Ja sam siguran kada da pojdi Makedonac po cijel svet i da se predstavi deka je od Makedonija, cijel svet u najgolem procent bi kažele da je poistovetile Makedonija s ovo Aleksandar Makedonac. E svega, ovije šarenive, bez, bez ideologija, bez obraz, znači obraz nema ja, i ti je, znači, ako pamtiš, Janko frla nekoj prašac i boji vo fontanata na Aleksandar, pod spomenikot na Aleksandar Makedonski. E sega, da ги споредиме тие две снимки и она нали снимка, каде нали Јапонци мислам дека беа и околу тој значи споменик, околу таа фонтана, иста фонтана во Скопје, на площад Македонија, а, играја македонско и пеја македонска песна Јапонци. И си велиш, Јапонциве се овдешни, а овие шо шлакат бојаве убаво така презентираш, овие се некои фашисти, окупатори, душмани на Македонија. И се прашувам луѓе, еј, викаат режим, еј, Груевски режим, еј. Ако Груевски беше режим, дозволуваше, значи, ваково тормозење на полиција, со шлакање боја, значи, врзни, врз цела опрема, шлемови, и живување, колмење, да ви се случи Куманово, значи, тие посакувал дезвез, сите полицајци да загинат во Куманово, а нали зајас се сликаше со убијци терористи во Куманово. И од тука си велам, а, било режим, еј. Чекај малце само, само да ги поздравам, стиши го малце. Стиши го малце да искоментирам, ако не ме слуша, не ме слуша. Беше запалена бакла. Што е тоа бакла, бе, луѓе? Нема бакла, има факел. Во македонскиот јазик, факел. Ова поише ме боли него бојава што ја се ја фрла, бидејќи они се учипија после уистиве овие револуција. Беше запалена и бакла. Што е тоа бакла? Прв пат слушам бакла. Може? Добро, ја не го познавам добро македонскиот јазик, но знам дека е факел. Добро, окей, нека продолжи. Иванов, тогаш е наш македонски председател. Ако изгодеше цела зграда, во кој има станари, течиња, постади, помлади, дали тоа ќе беше колатерарна штета на лидови од шарени во ДСДС. И сега, тука во Прилеп Кајнас, ВМРО направи преувава нова зграда, нова обштина. И та ја ошлака, ја, ја изгнасија, ја испоганија. Дури тогашниот нели, првчек на, нели, на Прилеп Маријан, сега како власт СДС, го осудија, значи така, мислам, условно, зошто не ја осигурал та иста зграда која, значи, тој Маријан и ВМРО изградија. Значи, тие шо ја шлака ја со боја, шо направа гнаса за никаде та нова, нали, зграда на Обштина Прилеп, лице на градот, тие не биле криви, туку тие СДС го судеа Маријан, дека зошто таа иста зграда не ја осигурал од вакво гнасење, шлакање со боји, сквернавење. Не, ако памтите, го сквернаве, ако нашлака со бој и споменикот на Асном пред собрани во Македонија. И од тука, луѓе, сите тие во шарена револуција, кои не се покајале, да ги прогласиме за велепредавници и сојузници на сите фашистки негатори на Македонија. Ако памтиш, Јанко, имаше како една табла така со икон од Богородица, на уста икс, така со фластер направено на Богородица. Е сега, кои се во таа шарена револуција? Други, имаше еден собир на ЛГБТ таму во Нивен, тој некој Нивен таму дом во Скопје, каде беа присутни Заев, Фрчковски и она Уранија Пировска од Сенсишки комитет која дава пари да се направи таа куќа или дом на ЛГБТ. Таму говор држеше, како го вика таму не знам некој си, кој афирмираше педофилија, а воено учествувал и во оваа шарена револуција, и го наградија ова Уранија Пировска, Заев Фрчковски го наградија тој кој афирмираше педофилија,
нели, јавно во свој одговор, го наградија со наградот и бил голем борец во шарена револуција. Е такви перверзни се во таа шарена антимакедонска револуција. И ако памтиш, Јанко, грчки министер се згрози дека грчки милиони евра пари биле давани во наша Македонија, каде значи биле подкупени и новинари, и политичари, и интелектуалци, и овие сигурно шарениве, со грчки пари да прават вакво сквернавење со цел да се обезличи нашиот македонски народ. Значи, грчки фашисти во филмот «Црно семе» на островот се живуваат најдемонски, најзверски со наши македонци, без вода, им дават да пијат солена вода, жедни на пуст остров, во најчешки температури. Не ми го раскажувај филмот, молим те, дегутантно. Кажи ми, кај се јави, на кој телевизија денеска се јави? Тајм-аут! Убаво ти беше, тајм-аут велам. Кај се јави све денеска? Дали на оваа тема збориш и кај други телевизии? На В4 кај ИСО. Каде? И на Алфа, чекай, на Алфа, не успев да се јавам. Не успеа. Јанко, борбата за мајка Македонија е долга и... И света е за мене. Дали на истиве теми се јавуваше и за... ги имаше и на другиве телевизии или... Молам? Дали оваа тема за шарена револуција беше и на другите телевизии кај што се јави? Беше на Алфа Сабајле од кај 7:30, ама не добив врска. А исто беше за шарена револуција? Да, таму беше, да. У 7:30 са бајле за шарена револуција. Одлично време. И... Знаеш шо, јас сум ранобуден човек, Јанко, кој рано рани викат две следчи грави. Фала ти шо се јави, лека ноќи и пријатно. Ние продолжуваме понатаму, ако има кој да се јави, на темата шарена револуција. Баш ми интересира вака како револуционерно се... Дали сте горди? Еве, ја би сакал да се јави еден шарен револуционер и слободно да си говори. Сваќаш, бидејќи хейтерите знам што ќе хейтаат, него оние што се бореа тогаш, еве, чисто од дистанца една нивните размислувања. Добро вечер. Добро вечер. Повелете. Ви благодарам што ме уклучивте, господин Јанко. И вчера ве уклучив, господине гледач. Ајде, одиме на кратко. Многу убава тема, шарена револуција, само да ви кажам јас вака, пред да почнам да говорам, не ве лажам, ви кажувам дека е еден од постарите ВМРовци е пред вас како говорник е. Да ви кажам, господи... Ништо не ми значи, може да е и најмлад, може и да е најстар. Ве молам, партиски... Слушай, не ми спомнуј сега ВМРО СДСМ. Збори за темата. Ако ќе ви кажам некоја вистина, која што треба ти вие да ја слушате, зашто? Медиумите се тие кои што прикажуваме вистини, не лаги. Да ви кажам... Не ве слушам ништо. Вака, Јанко, шарена револуција и Павле Богоевски не ја руши власта на Никола Груевски. Да ви кажам најреално, Никола Груевски изгуби од старите ВМРовци, правите ВМРовци кои што ги игнорира и ги истера од партијата. Уште за негово владење. Зато што таа партија, како ДПМН, не беше партија на ВМРО ДПМН, таа беше, токму таа беше шарена како овие што фрля со бои по фасадите. Зато што ние, како ВМРовци членови во ДПМН, нас не уништи таа партија за тоа владење 11 години. Ја ви ја кажувам, вистината, немам ништо против него лично, зато што... И он бил председател, јас сум бил член во нека општина, еве да кажам во Гостивар, ја кажам вистината, и да ви кажам дека кога дојде на власт, донесе сето она членство од СДСМ, втората лига на СДСМ, ја пикна во ВМРО ДПМН, од тие дојдоа си фатија места, фатија клучни места и си го работеа бизнисот за тие 11 години. Верувајте дека ви ја кажувам чисто вистината. Што се однесува за шарената револуција? Шарената револуција нормално дека потикна народот за сето она што го правеше тие 11 години ДПМН.
Предходниот гледат се прави некој патриот, не нарекуват предавници и вакви да... Знаете што, еј, ја не зборувам, еј, ја сум од град Гостивар. Окей, благодарам за јавувањето. Лека ноќ и пријатно. Сега на линија ќе го вклучиме еден, човек кој беше дел од шарената револуција. Дали ќе се представи, оставам на него. Добро вечер, дали се слушаме? Добро вечер. Добро вечер. Овде Јанко Илковски од Јади Бурек. Посакавте да се вклучите во програмата. Сакате анонимно, сакате по име и презиме, повелете. Не да анонимно, зашо кај тебе сум бил гостин, сигурно, 5-6 пати. Ќе бидеш уште многу пати. Филип Достовски од Зелена Алтернатива, човекот кој многу пати бил гостин во емисија. Филип, повели. Е, а може нема да се верува, прв пут имам трема, а на телефон зборам во емисија, гај тебе. А сум бил живо. Нема врска. Тоа нешто денеска си абстинирал изгледа. Ај, да, сум абстинирал точно така, пошо коше ситуација во државата. Да, ми е страф, нели, да си најдам тоа што го конзумирам, заради тоа што јас кидам у затвор, а додека овие што работат на ангро, немаат гајле. Мислам, така увек било, не е само Македонија, но, скоро сте свет, не се жагаме на тоа. Јас и ти ќе се видиме многу брзо. Да, да, ова е друга тема, да, да, да. Ја да, би сакал да на оваа тема. Ти напиша пред некој време еден статус со кој на јавност и си извини за шарената револуција дека си бил дел. Зошто си разочаран од шарената револуција? Искрено, тоа го кажав дека се извинувам на јавноста, иако уште не осеќам дека нешто сум направил со тоа извинување, зашто сам на себе уште си немам простено. Дури пред година дена си стетовирав на ногата дупка од куршум, за да ме подсеќа никад више да не отидам, да не ме однесат нозете по туѓ памет. Јас политички никогаш не сум бил ангажиран. Не ме интересирале партии, политики и така натака. Уште од мал, заради тоа што дома, например, татко ми као дете ми има посоветувано, ако некад отидам негде со некоја партија или така натака, дека ќе се откаже од мене. Што можам да му заблагодарам за тоа, зашто тоа е еден од најдобрите совети што ми ги дал татко ми мојот живот. Е, сега да продолжам конкретно за темава. Филип, достопи на линија, дај го на компјутер. Гласав прв пат 98 година, тогаш гласав за ВМРО Идеја. Да, тогаш гласав за ВМРО Идеја. Тогаш имав, мислам, 18 години. Прв пат се осетив преварен, нели после тоа што се случи со таа влада. Следните избори гласав за СДС. И тогаш бев разочаран што се деси. И последен пат кога гласав беше 2006-та, кога тој е ВМРО на власт. Реално првите две години беа супер, така изгледа. Тогаш студирав археологија, имаше многу работа за тоа. Значи, стварно, воопшто не изгледаше на тоа што учо ќе се претвори таа власт понатака, нели, у таймлајнот. Таа власт, мислам, нека побудале после неколку години, тоа сите го видовме, и стварно заради тоа се деси еден огромен гнев кон населението. И, нели, тие шо направија шарена револуција, го искористија тој гнев на населението за своји цели. Нели, сите сме заедно, куче и маче, и кога е ладно, заедно спијат и така натака. Нели, имаше многу убави планови дека од сега граѓаните ќе решаваат. Мене ми обеќаваа во таа шарена револуција, тие таму шо беа, дека ќе се заангажираат за мојот проблем, за тревата и за марихуаната у Македонија и така натака. Како дојде СДС на власт, нели, на избори, кога победи, кога почнавме да бараме, ајде сега да се исполнат барањата, лека по лека сите бевме тргани на страна и маргинализирани. Значи, ја бев уапсен во време на ВМРО, ама дури после дознав дека му уапсија СДС структури во МОР.
Значи тоа после се дознава, знаеш, од некоја временска дистанца после. Значи сум опасно разочаран од таа шарена револуција, заради тоа што ние го тргнавме диктаторот, ама диктатурата остана. Значи не беше комплетна. Јас колку што гледам, мене не ми се конкретно мене не ми се смени животот во општество. Ветувањата за менување на законот, лошиот закон што го донесе ВМРО, ја им кажав како треба да го направат законот, ама нели они искористија само тоа што им одговара. После тоа има втапшања по грб. За тоа имам и малце клемпави уши, пошто се изнаслушав овакво ветување, значи пуни ми се уши ветувања од вака ќе биде, така ќе биде, не знам што. Ветуваа дека ќе ми помогнат во мојата благородна мисија за помагање на луѓе и така натака. Ништо не се случи. Значи, ништо не се случи. Многу ми е жал сега што која коментираме е шарена револуција, се јавуваат луѓе кои се ВМРО и се користат да, нели, се ја користат шаренава да зборат дека ВМРО било добро. Аз сакам да кажам, работата не ни е добра 30 години, бе. Сите не утепаа кој дојдла. Значи, сите не утепаа кој дојдла. Тоа ја што го правам во оваа држава, во било која друга држава, кај да отидам, кај што не познаваат луѓе, сум дочекан као Тито, мислам, ми ја гледаат борбата и што се случува. Тука за дневно политички моменти ми имаат искористено скоро сите могучи структури. А во моментот кога нема да им одговарам, ме представуваат како арогантен, дека Филип, се карам, Филип, дека да се тепам. Сега, не, така само да го кажам принципот, да не зборам да за мене. Да, значи, да не збориш за тебе, туку да останеме на ова, за шарената револуција. Е, така, па принципот е, они практично ја опљачкаа енергијата на младите, ја уништија и днината и надежта. Значи, сега да кажам, ајде искочеме на протести, сите те гледаат бледо. Значи, више никој нема стила, сите се у меланхолија, некоја у апатија, зашто не гледаат излез. Значи, ова е баш лично мое мислење, таа шарена револуција беше сатанистичко движење во Македонија. И еве да ја кажам со едно друго име, тоа не беше шарена револуција, него беше револуција намазана со 300 фарби. Што е најголемото промашување и најголемото разочарување? Најголемото разочарување е тоа што буквално се што збореа искочи лага. Поготово и оние главните активисти од шарена револуција, градските момци, кои се сега сите седнати у нечив скут и ги подместуваат како им одговара. Како реагираше кога ги виде многу твои колеги на список на хонорарци на владата? Абе, вака се, има погрешна представа у јавноста дека тие луѓето од шарена револуција, дека мене ми се другари. Значи, тоа се само паразити кои обично искористуваат чесни луѓе. Значи, тоа е принципот. Не кем да кажувам имиња сеа, зашто си имам нели проблеми со закон и со све. Клевети ме имаат напајано физички, ме имаат апсено, значи, ама ќе продолжам да зборам, зашто само на тоа више останато. Значи, тешка катастрофа. Ја гледам да си отидам од Македонија, чим ќе помине нешто коронава, значи, чао. Ова е токсично место за живење. Значи, затоа и толку е потребна марихуана, зашто луѓето се побуталени. Слушај, ако е за дополнителни средства, овдека треба крек да земаме, а не марихуана, каква е ситуација? Па... се шегувам, карикирам. Тебе, да, се дезам, ама сакам да кажам дека толку е токсична атмосферата во сите сфери од општество, што не е ни чудно што толку се разболуваат луѓе. Уште не е чудно, зашто мање више сите болести првиот овакво... првиот чекор кон секоја болест е стрес. Точно е. Се согласувам со тебе. Кажи ми, дали ќе дојдеш? Дали ќе дојдеш сега следно, еве те планирам за четврток, ако не за идната недела, дали планираш со Црни да дојдеш?
Многу фала би дошол, ама еве јавно ако може да те замолам да ја правиме мисијата на 20 април, тоа е интернационален ден на марихуана. Чекај да видам. 20 април, начално да. Тоа е идната недела во вторник. Готово, договорено. Може ли и црни да го донесеш? Ќе го донесам кучето сигурно и ви сакал уште еднаш кај не само на Фейсбук и кај тебе да се извинам на цела македонска јавност за моето учество во Шарена револуција и дека ќе гледам дека таква глупост више никада не ми се повтори в живот. Ти благодарам за јавувањето. Регулирам канабис во мојата држава да го добијат сите на кои тоа им е потребно по најниска можна цена, а по можности без пари. Ти благодарам многу, Филип. Ке ти се заблагодарам тука за јавувањето. Договараме, значи, начално твое гостување на 20 април, Меѓународен ден на канабисот. А ние продолжуваме со Шарената револуција, како и со вашите јавувања. Тема 5 години Шарена револуција. Сивупле. Добро вечер. Добро вечер, повелете. Гледач од Охрид. Обично не сум гледач кој што многу звони по телевизијите и остава коментари, ама ме испровоцираа неколку коментари на претходни гледачи. Па затоа и вашиот коментар дека да се јавуваат учествувачи во Шарената револуција. Да, да, па чувствувајте се слободно, дека так, можете да си кажете слободно, без оглед дали се согласувам или не. Во Шарената револуција, да, за разлика од претходниот гледач Филип, јас учествувам во Шарената револуција како член на СДСМ. И откако заврши сето тоа, заврши и моето членување во СДСМ после една година, откако на ваков или на таков начин СДСМ ја доби власта во државата. Зошто тоа го направите така? Па зошто го направивме? Затоа што мислевме дека нешто ќе се промени на подобро, ама испадна по, како што кажуваат старите, имало и од лошо полошо, додека беше Груевски на вас, него јас бев член 15 години на СДСМ. И додека беше Груевски на власт, мислевме дека нема од лошо полошо. Дека тоа е врхунецот на лошото и од кога ќе се турне Груевски со таа Шарена револуција, ќе дадат полубави денови за Македонија. Ама испадна пак, како што велат старите, се симна Курто, па дојде Мурто и уште полошо. И така, нема многу да должам, многу работи предходниот гледач Филип ги кажа, не сакам да се надополнуваме, битно во кругот кај што сме овде во Охрид и познаниците, сите кои што бевме како членови на СДСМ и како учествувачи во Шарената револуција, тотално се разочаравме за тоа што... Што очекувавте? Што беше најголемото очекување и што е најголемото разочарување? Па обичниот народ очекуваше правда, очекуваше, не знам, некоја, како да ви кажам, еднаш да една влада да се формира која што ќе биде на страна на народ. Да не е само за Се кажавте. Поединци. Само една влада да имаме која е на страна на народот. Ова е реченица за слоган, вак. Фала ви многу што се јавивте. Убава вечер, поздрав. Убава вечер и вам, поздрав, лека ноќ и пријатно. Океј, продолжуваме понатаму, отворени се телефоните. Еден сегмент од емисија ќе го посветиме на Шарената револуција до 21 часот, потоа сакам пред спиење малку имам неколку прастари документарци кои малце чудно делуваат. Ја ги гледав, па не знам дали ќе можам тој филинг да го споделам со вас. Ќе ви ги пуштам веднаш после паузата околу 21 часот. Но, продолжуваме понатаму. Добро вечер за следниот гледач. Океј, ќе почекаме додека да се вклучи во програма. Добро вечер, повелете. Дали се слушаме? Океј, имаме некој на линија, малце е така. У лимбо фаза. Ни исклучен, ни вклучен. Во ред. А ние еве можеме да илустрираме за тоа време за Шарената револуција. Колку беше, како рекоа,
преку одлука со која се извршува општ прекин на сите постапки меѓу политичарите и нивните соработници или поддржувачи. Македонскиот председател одлучи да помилува 56 лица, главно осомничени од специјалното јавно обвинителство за прислушуваните снимки кои јавно ги објавува опозицијата. Во нив се слуша како највисоките функционери од владеачката ВМРО-ДПМН се вмешани во нелегални активности. Не смееме тоа да го дозволим. Меѓу помилуваните се премиерот, шефот на редовната и на тајната полиција, министри и функционери на партијата, која 10 години е на власт. Ние сме лудаци, ние трошиме на чоколада, а немаме леп. Ама, од една глупост да не влегуваме во друга, цела полиција ја компрометираме. Петок он да изеде едно пече шамари пред камери. Да влезам, граѓани, еден граѓан да дојде да му дојде три шамари. Јаки. Илјадници граѓани револтирани од корупцијата и неказнивоста излегуваат на протести. Започнува нешто што ќе го промени македонското општество во целост. Во жестокиот одговор, полицијата приведува 13 демонстранти. Повредени се десетици граѓани. Овие фотографии, таа ноќ, ќе го обиколат светот. Таа фотографија беше толку популарна, затоа што мислам дека убаво символизираше целото тоа движење, тоа протестно движење. Односно, од една страна имате еден страшен, огромен полицаец, наоружан, целиот со оние заштити и све тоа. Од друга страна имате едно мало човече, онака што непредставително слабо, онака што изгледа така. И на некој начин мислам дека тоа беше симбол на таа борба против режимот. Од една страна го имате народот кој што е слаб, но е праведен на некој начин, се бори за правда. И од друга страна имате еден монструозен режим. По тоа приведување стравот тотално исчезна, затоа што свати всушност што може да се случи. Океј, не ме тепа во полициската станица, можеби тоа можеби некој да се случи, но генерално се што може, повеќето работи што може да се случат, ги искусат. Протестите продолжуваат и следните денови, но на место во Камења, граѓанскиот револт се излеа низ бој. Од шаренилото не беше поштеден ниту еден објект кој ја представуваше власта. Спомениците. Ако имаме, пушти ми го програма. Имаме. Собраније. Има некој. Дај. Владата. Единствената зграда до која полицијата не дозволуваше пристап. Океј, имаме гледач на линија, нека иде ова за илустрација, бидејќи темата е шарената револуција. Дали се слушаме? Добро вечер. Добро вечер, повелете во програма сте. Скендер од Чаир. Повелете, господине. Јас бев во овие демонстрации фрла бој, ама денес како разбрав дека Петри Царачини, кој беше со таму со нас, сега зима по 43.000 како викаат она за советник на премиерот или советник на влада, не знам што. Тоа значи некаде околу 8.500 евра годишно. Не знам што тој Петри Сарачини може да му советуе на Заев, што ја не можам да му советувам. Човек со искуство, да не кажа, веќе 66 години имам. Сум работил и во Словенија, и во Хрватска, и е, сум бил и директор, и шеф, и работник. И, не успевам, ја зовем некој да советувам, а Петри Сарачини три пат искочи на телевизија, малку против Груевски прозборе и сега советник на Заев. Мислам, навистина сум разочаран од ова
добро што ја смениве старата влада, ама многу сум разочаран исто ова нова. Ајде да правиме некоја нова, како да ја наречеме, бе, плава револуција, не може да биде шарена, или зелена револуција. Ајде да се дигнеме сите. Смени кадар. Да? Да. Каква нека, револуција? Ајде да правиме сега една нова, нека се вика зелена револуција, да откачиме и ова ѓубре што не води. Ти дозволам да кажам, ѓубре не води. Значи, на некој начин, дали вие вечерва се покајувате за тоа што го правевте тогаш или сметавте дека треба? Не. Во никој случај, тука? Јанко. Добро. Груевски мораше да се смени, иначе ќе отидеме ми у длабока диктатура и лополук и не знам што. Добро, добро се да е заед. А што, што сте разочарани најмногу од оваа власт? Што очекувавте дека вие како ете дел очарена револуција ќе донесете добро, а не се случи? Само една работа, Јанко. Да, повелете. Правите луѓе на право место. Кога гледам ја, албанец сум, кога гледам дуи какви луѓе во општина запослува, во полиција какви луѓе запослува, се срамам да кажам дека сум албанец. Не знам што да кажам понатаму. Треба ја зборам понатаму. Значи, не успеавме 30 години да донесеме прави луѓе на право место, Јанко. Само тоа барам. Ја се утепав со едно машинче, тука работам по 10 сати на ден, на месец, дали ќе додам 300-400 евра, а Петри Сарачини ќе го советуе заев за 700 евра месечно. Браќа, памет у глава. Ајде да пробаваме да донесеме прави луѓе на право место. Слушај, али... бидејќи си албанец, еве ме интересира политичко прашање, да избегам од темава. Дали навистина е толку големо разочарувањето меѓу албанците од Дуј? Огромно е. Ама, Јанко, да? Како ти да сам? Дуј ми запостил жена, ми запостил, што знам, сна, ми запостил Балдуска, и сега имам ја долг до Дуј. Зборувам за тие што на корист на партијата се запостијаме, разбираш? Ја никогаш во живот од ниједна партија неам, нити од комунизмот која почна бегав. Ја не сакам никогаш да бидам партија. Кажи ми, посочи ми, од кого најмногу очекуваш сега во наредниот период да се воздигне кај албанскиот блок? Дали е тоа Села? На овој, дали беше, име Срмани, ова Царај што е. Тој нека формира уште еднашка партија. Ова што гласа и македонците овој за... Значи, тој човек два пати беше гостин кај мене и ја мислам поинтелигентен, поспособен, подобар човек. Ама он се повлече од политика. Од него неаме. Он се повлече. А сега да не се мешам кај македонците, кај македонците имам некој, ја нечу да ги... Не, добро, добро. Иако се во Мровци, да се разбереме, во Мровци, овој градоначалникот на Кавадарци, како се викаш... Јанчев. Или овој Митунски, добре. Или не знам како ја да кажа. Ја ти благодарам за јавувањето. Имам 20 ОМРО и Калбанце само име Штелмани. Ако успееме тие да дозволиме да не водат, Јанко, валјда ќе видим некој бел ден. Ти благодарам многу за јавувањето. Лека ноќе и пријатно. И некој Селмани беше и дел од владата на Никола Груевски, беше министер за здравство и еден од најдобрите министри за здравство, а човекот беше интелигентен и паметен и парексалан, но се повлече од политика. Се повлече од политика, дефинитивно. Може би имаше визија дека се ово што ќе се случува, не може он да биде дел од такво нешто во политиката. Добро вечер за следниот гледач. Добро вечер. Повелете. Лака се пресодиот господин, добро зборуваше. Го почитувам. Учеститам, одлично кажа. Тоа е све. Е сега во врска со овај 5 години шарена револуција. Добро. Поред мене, тоа беше, тоа требаше сместа постоечката власт да го то прекини на не знам кој колку начини постоја. Тука, пред се беше грешка на председателот, на државата, не презеде енергични мерки тука и се случуваше таква брука да огледа цел свет тоа. Али тој имаше речено веројатно ќе издржам све што ќе прат е да се оди од сцената,
политичка, да си оди во пензија, и да се има добра пензија, и тому беше идејата. Мегутоа, тоа беше голем срам и за нас овде во Македонија, и за Балканови, и за цел свет. Шарената револуција беше срам за Македонија во светот. Толку неа многу да додам. Лека ноќи, пријатно, веднаш одиме со следниот гледач. Добро вечер. Океј, можеш да го даеш компјутерот за тоа време. Добро вечер, повелете. Ало, Јанко, добро вечер. Добро вечер, повелете. Од Берово се јавувам. Е, да си жив и здрав. Има, има луѓе уште у Берово? Нема, гол да поминиш, нема кој да те види. Можеш да се прошиш, зашто у петок сабата некои млади мож. Има и млади? А, па добри сте, браво. Од школа, ама тоа се ситна работа. Они што не може да отидат во странство, и не се кол да помениш, нема кој да те види. Повели, пет години шарена револуција. Е, сакам да ми се допадна разговорот прес кој што каже дека се срами оти албанец, и јас му честитам, многу искрено кажа, и сакам да кажам за доктор Имар Селмани, тој е единствен политичар за тие 30 години, кој збореше за европска модерна држава. Океј, okay. Пририпај го, не е тема Имер Селмани, накнадно малце го речнафме, значи за шарената револуција. Само а шарената револуција крајно не разочара сите. Тоа било само борба за власт и за криминал и за крајање. Дури од предходите не чинаеш и овие дупло начинат, да знаеш. Океј, okay. Ти благодарам за јавувањето. Лека ноќи, пријатно, продолжуваме понатаму со јавувањата, ако ги имаме, а, еве, илустрираме во ова пропагандно видео кое е на Радио МОВ, објавено 2018 година, кое доби повеќе негативни од што, нели, во еден сегмент ми ме прекажува и мене, тука како разговарам со Боба Нонковиќ по Скайп, тогаш на непостоечката веќе подарената на еден ТВ Сител 3. И не Сител 3, туку Тројка 3, се викаше телевизијата. Добро вечер за следниот гледач, повелете. Може да се збори? Да, како не, повелете. Вака, би те прашал само една работа. Како беше 2006 година Портокалова револуција некоја имаше? Поддржана од Западот? Во Украина, кај нас тука, ако се сеќаваш. Кажујте, зборите. Па за тоа зборам, значи не мора ти да ми потврдиш. Значи тогаш дојде на власт Никола Груевски. Ако добро се сеќаваат луѓе, а гарант постојат и видео и слики каде што он седи со Сорос. Значи претходно, значи пред да дојде на власта, он беше на маса со Сорос. Така да ќе кажам дека ниедна револуција, нарочито во овие вакви држави, Чикита банана, не проаѓа без поддршка од надвор. Како шикаат народот, дурнете почеша туѓа вошка, ништо од тебе не бидјава. Дурнете е, така. Значи, и шарената револуција беше почешана од туѓа вошка. Инаку, кој е тој фрајер Заев, што може да изиграва револуционер? Како прво, но ние снимки со Бранимир Јовановиќ, што се дадени како джандаром го витка доле. Тогаш, СДСМ се уште се немаше инволвирано во гужвата. Ја бев у тие гужвиш од почеток, заедно со брат му на Мартин Нешковски, со Александар. Така да СДСМ може 5 дена покасно се приключија на овие движења. А предходно СДСМ не беше активен. Изгледа ми некоја злоупотреби таа, како да кажам, спонтана реакција на народот. Поради смртта на Мартин Нешковски и тука почна некоја револуција. Еве, зашто да речеме, не му тргна на Навални у Русија. Е, не го изиграва голем револуционер, а беше на инструкција у Германија. Значи, нема шанси да пройде таму. Не може да пройде, затоа што батката е мангуп, зборам за Путин. Ама овдека, сега, да збориме реално, ДПМН правеа зумум. Еве, ка мене по фирма, знаеш у која фирма работам, сме правиле муабет. Значи, по 5 месеци не даваа плата, ама кажуваа на телевизија јавно дека даваат плата. Плюс тоа,
синдикално отидовме, отидовме синдикално, тогаш беше Милијан Икиевски у транзиција со овој Михайловски. Значи требаше Михайловски да му го преземе местото. И синдикално отидовме у владата да подпишеме договор дека плата ќе се исплати наредниот ден. Значи тука стоја три печати. Еден од Груевски, еден од Јанакиевски, еден од Михайловски. И на, на сето тоа они на крај се попљукаа. Значи плата не дадоа наредниот ден и ние пак продолжихме со штрајк. Зборам за машиновозачите у тој период. Значи 2015 година мислам дека беше. Тие се тие моменти кои ги тера луѓето да излезат да прават проблеми. Али сепак ја кажам, без куѓа воска нема успех. Поздрав, пријатно. Благодарам. Бранимир Јованович, добро си се учипи во оваа власна позиција, затоа што си го истрпе тоа што го истрпе. Сам призна и во известувањето и во уште 2018 во ова пропагандно видео на Радио МОФ за оправдување на целта и средствата, дека нити бил малтретиран, нити тепан, но полицијата беше добро испровоцирана. Види! Гледај се, они, ова беше интелигентно смислена работа, Шарената револуција, ништо немаше спонтано, се беше феноменално организирано, се беше како скрипта, и е скрипта, и е скрипта, со символики на оние авангардни театри, тоа Милчин најдобро го знае, но не е сам Милчин, затоа што тука беа исто вмешани и луѓето кои, кои го рушеа Милошевич на власт на времето. А ова што го гледавме како Шарена револуција, ете таа 2016, го гледавме прилично добро како профункционира и кај Доналд Трамп. Доналд Трамп, можеме само да му замериме дека е арогантен цреп кој не донесе заклучок од она што се случуваше токму од неговите противници во Сорос. Неговиот најголем противник кој сето тоа убаво го осмисли како да го симнат од власт. Во овој момент, новата власт во Америка ништо подобро не направи, но зато има два воени брода кои идат кон Русија и Украина во Црното море. Што тоа добро ќе донесе на американскиот народ, Бог да чува и да брани. Не се. Простете ми заради цинизмот, им честитам на Шарените на победата, им честитам на сите оние што си успеа да си се учипат со нивните невладини организации, со нивните да си добијат хонорарчиња, сосема е легитимно и заслужено, нели? Иако е неморално и неетички, но ворете, за тоа се боревте, тоа го добивте, веќе идеалите нема, списоците се објавени од хонорарци, така што тоа е тоа, драги мои пријатели и пријателки. Наедноставно се смени една власт да дојде друга, а све да продолжи поисто, ако не и полошо. Одиме со кратка пауза, веднаш потоа продолжуваме со емисијата. Стоп Корона е мобилна апликација која со ваша дозвола им кажува на епидемиолозите доколку сте имале физичка близина со лице позитивно на COVID-19 во последните две недели. Два телефони со симнати Стоп Корона апликации и со активиран Bluetooth се евидентираат како остварен близок физички контакт и таквите информации одат кај епидемиолозите. Овие информации помагаат на здравствениот систем за да се стопира ширењето на коронавирусот. Преземи ја апликацијата од следниот линк. Активирај Bluetooth и почни да ја користиш. Да го стопираме ширењето на коронавирусот. Од нас зависи. Најдобра и најкомплетна понуда на спортски канали. Единствено со Neo TV. Гледај ги омилените спортски настани во кристална HD слика на каналите Arena Sport, Sport Club или Eurosport. Искористија промоцијата и земи некој од Neo Trio пакетите со супер брз оптички интернет и интерактивна телевизија. Neo TV, вашиот билет до сите спортски настани. Neotel.
емисијата на Ѓорѓија Ѓорчата Насовски. Раскажувајте ја вистинската библиска приказна за Македонија. Само сонцето е постаро од Македонија. Големиот зубеник во еднината на Македонија. Донатор и голем хуманист. Големиот македонец. Голема љубов кон древните македонски корени. Само сонцето е постаро од Македонија. Ѓорѓија Ѓорч Атанасовски. Интереси. Од 23 април, задолжително е носење лична заштитна опрема на лицето при напуштање на домот, во сите затворени и отворени јавни места, кога нема да има можност да се одржи препорачаната физичка дистанца. Да заборавиме првиот дел од емисијата, ја ви благодарам. Знаете што, си изненадувам постојано. Јас сум наивен и лесно подпадјам под туѓо мислење, особено кој се однесува за мене, мојата емисија, како што ме убедува Јанко, кој те гледа, тебе, никој не те гледа. И ја вчера си се опуштив, си земав еден пун нокшир, си изнајадов со две раце, викам, бар никој не ме гледа. Најголемата придобивка на цивилизацијата, според мене, е фрижидерот. Тоа и се гледа. Се до појавата на фрижидерот, цивилизацијата, човештвото имало проблем како да складира квалитетна храна, барем за неколку дена повеќе, без да го ризикува собственото здравје. Изумот на фрижидерот е нешто што промени се во човечката цивилизација. Кој што сака, нека спори. Тоа и овозможи развој и на медицина, затоа што има кај да се складира лек, кај да складираш лекарства, па дури еве крв за трансфузија, за спасување животи, а да не зборам и за икс други работи. Иако далеку сме од квалитетна исхрана, но се храниме многу подобро до што некогаш. Иако веќе можеме да спориме, но многу повеќе луѓе и тоа како без фрижидер тешко ќе се преживе. Знаете една клучна работа. Фрижидерот не е ладилник. Они велат ладилник, дека нешто што лади. Не. Според физиката, а ова го знам најдобро, затоа што полагав физика кај Гучева у втора година, многу ме сакаше и она беше прекрасна душа човек. Гучева убаво ме онака посочи, научи меѓу останатото едно предавање за фрижидер да овак и го проучува фрижидерот, првпат се фокусирав, оти тоа ми беше шанса да поправам кец. И тогаш научив дека фрижидерот не лади, туку одзема топлина. Значи, по сите закони на физиката и на науката, фрижидерот не уфрла ладно, оно одзема топлина која диспензира надвор. А, интересинг. Добро, ништо не менува фактот дека сепак
таму што ќе ставиш, го ставаш со некоја температура 20-30 степени и дека после некој час тоа ќе се спушти на 3-4 степена или замрзнување минус 20. Но оно што сакам да ви го прикажам сега, драги мој, е еден документарен филм од 1960 година на Вардар филм. Македонија имала фабрика за фрижидери. Денес немаме ни саглам сервис за фрижидери, а камоли фабрика за фрижидери. Така што, оно колку што можев да видам, ова е оној американски модел каде што на врвот, на горе на самиот фрижидер, има еден како оджак од кој топлината се исфрла нагоре. Сега е преку решетка, нели позади. Но во секој случај, многу интересно да се види, а не знам дали се уште постои некаков ваков фрижидер произведен во фабриките за фрижидери 1960 година. Но, ако има нешто такво, пишете ми за Деноиве, па ќе го видиме. Одиме со ова видео кое е снимено со филмска камера, кое е нешто помеѓу документарец и платена пропагандна порака, како се викаше порано, бидејќи реклами, беше западњачки. Ние немавме во нашето време реклами. Повели реши. Во студот под снежните ви улици сигурно ја посакувате топлината на летото. Но на летото овде во играта. Не и на ова лето, зашто кога ќе дојде тоа со своите несносни горештини, и оваа чаша пијалок само за момент ќе ве освежи. Уште на влезот дома му велите на синот, наполни го бокалот и испушти ја водата да истече. А не знаете дека и во водата навлегло летото. Задоволни сте, зашто изутрина неќе морате да купувате продукти. Еве го и новиот ден. Вие брзате на работа, а избрзала и живата во термометрот и ни ја предвестува денешната горештина. Новиот ден започнува и за вас, домакинки. Ручекот е ваше... со начинот на производството на овие фрижидери, што наполно ќе ве увери во нивниот квалитет. Со најсовремени машини и методи во изработката на секој дел, се постигнува квалитетот и истрајноста на овие производи. Само да напоменеме дека дури и печењето на емајлот се врши под температура на инфрацрвени зраци. Ката лабораторија опремена со најмодерни уреди. Овие производи може да бидат дури и украс во вашиот дом. Па и нека владеат сега неголеми горештини. Вие ќе можете да го прославите овој мал празник во вашиот дом. Ќе можете да му наздравите на белиот производ од битолската фабрика за фрижидери Ѓорги Наумов, што за воиднина ќе ви овозможи многу пријатни моменти. И уште нешто. Фабриката за фрижидери Ѓорги Наумов во Битола за кратко време стана најпознат производител од оваа гранка на индустријата. Неговите комерцијални фрижидери се исто така многу барани и широко употребувани производи во нашата земја.
Покрај првенецот на фабриката, фрижидерот од 70 литри, новиот производ за домакинствата од 120 литри, изработен по лиценца на АЕГ, веќе е готов и фабриката Георги Наумов од Битола уште годинава ќе го пушти во продажба. Што да се искоментира? Но, ете, и тога сме произведувале, барем поврвни некои квалитетни, не се ни знаело тогаш да се муфљузи нешто да трае 5 години, иако и тие знаја да се расипува, затоа што и технологијата, и техниката, и квалитетот беше толку во тоа време. Но, генерално, вакво нешто нема што да умре. Само менувај му го компресорот со време, наоѓај добар и квалитетен компресор, а како што слушнавте, првиот бил по Шведска, а потоа продолжува и по АЕГ. Германците се оправија и за деценија престигнаа се живо и диво. Не се. Одиме нешто што уште 10 години наназад. Ова е времето кога Македонија се созема заедно со Југославија после онаа блокада која имаше нели 48-ма и од истокот, а западот не веруеше, мислеше дека е некаков политички фол кој прави Тито. И еден прилог исто така на Вардар филм од 1951 година. Каков бил културниот живот во Македонија во 1951 година? Нашите бабовци и дедовци како се културно се воздигнувале. Иако ова обдареност онда није могла да израсте до националне културе у савременом смислу, данас су зато створени сви потребни услови. Ево, чак и у овом маленом планинском сеоцету Дихову, где се већ виде клице новог социјалистичког живота, расту и плодови културног препорода. Библиотека са делима савремених македонских писаца. Преводи класика марксизма-ленинизма. Дела наших руководилаца. Преводи светске књижевности. А хор младих задругара, награден на последњем фестивалу, заедно са својим диригентом задругаром Холјом Димовским, са љубављу чува традиције народне уметности. Хор је сада у посети код градителја на Црној реци. Svakim danom naša kultura beleži nove uspehe. Naši radni ljudi sa radošću su primili vest o pobedi Lazaropoljske grupe igrača iz državnog folklornog ansambla na Međunarodnom muzičkom festivalu u Langolenu u Engleskoj. Teško to. Izraz patnji i stradanja, borbenih stremljenja našeg naroda, sada je biser u riznici našeg folklornog bogatstva. Победом, непосредно после свога формирања, македонски државни ансамбл народних песама и игара стекао је већ и светско признање. Али, још увек има тешких трагова прошлости. Да описменимо неписмене, градители земље и социјализма неће дозволити да у њиховим редовима остану људи који не могу да користе културне тековине живота који сами граде.
Ovaj daroviti graditelj se trudi da ovekoveči napore svojih drugova. A sutra, ovde, u školi za primijenjenu umetnost, on će moći da razvije svoju naklonost ka crtanju i da njoj posveti svoj život. U školi, samo u ovoj generaciji, uči oko 100 darovitih omladinaca i omladinki. Ovako veliki broj učenika jeste rezultat staranja i pažnje narodne države za dalji razvitak naše nove socijalističke umetnosti. Nastavnici škole su naši istaknuti likovni umetnici. Naša likovna umetnost za ovih 5 godina slobodnog razvitka dobila je novu sadržinu. Retrospektivna izložba, održana ove godine u Ohridu u okviru Nedelje nacionalne kulture, predstavljala je neku vrstu pregleda pređenog puta. Na platnima naših likovnih umetnika sve više preuvlađuju motivi iz života, iz borbe naših ljudi za izgradnju boljeg sveta, realistički dati momenti iz naše socijalističke stvarnosti. Za uspehe u stvaralačkom radu, Vlada Narodne Republike Makedonije nagradila je umetnike Nikolu Martinovskog, Lazara Ličenovskog, Ljubena Belogaskog, Vasilija Popovića i Tomu Vladimirskog. Naša likovna umetnost ima bogate tradicije još iz srednjeg veka. Da bi se sačuvali od propadanja, preko 900 antičkih i srednjevekovnih kulturno-istorijskih spomenika nalaze se pod stručnim nadzorom Centralnog zavoda za zaštitu kulturno-istorijskih spomenika Narodne Republike Makedonije, koji ih proučava i konzerviše. Kakvu li tajnu kriju crkveni zidovi pod neprovidnom naslagom dima i prašine? Konzervator zavoda, umetnik Zdravko Blažić, primijenio je u Ohridskoj crkvi Svetog Klimenta novu konzervatorsku metodu. I kao rezultat toga u ovoj crkvi su otkrivene freske sa neočekivanom svežinom boja i ogromnom umetničkom vrednošću. I u ovim freskama za naše istoričare se otkrivaju elementi onog velikog realističkog slikarstva koje se mnogo docnije pojavilo u Evropi pod imenom Renesanse. A što je za istoriju najvažnije, na našim freskama iz ove epohe prvi put čitamo imena naših majstora Mihajla i Eutihija. Nekoliko vekova docnije, u 18. veku, drugi naši majstori Duboresci ostavili su nam u nasljedstvo nekoliko istinskih remek dela ove narodne umetnosti. Njihove tradicije već 4 godine oživljava atelje za umetnički Duborez Anton Dukov u Ohridu. Izvesnog vremena, atelje je završio izgradnju modernog kabineta u Debalskom Duborezu. Time su savremeni majstori Duborezci postigli veliki uspeh, približujući se kvalitetu starih majstora.
Bogatstvo i interesantnost naše kulturne istorije privlači mnoge mlade ljude da se posvete njenom izučavanju. Na Filozofskom fakultetu postoji grupa istorije umetnosti i njeni slušaoci se dubokim interesom proučavaju spomenike stare kulture i istorije. I dok ove godine sa fakulteta izlazi prva generacija, u strumičkom selu Murtinu novi učenici započeli su svoj školski život u novoj školi. Kada se više neće vratiti ono vreme kada su deca sa sela išla u školu daleko, često i po desetinu kilometara peške. Narodna vlast je podigla školske zgrade i u najudaljenijim seocima. Samo ove godine u našoj republici se izgrađuju nove škole u 91. selu u kojima će učiti oko 7000 dece. Mnogi od njih prvi put su osjetili radost prvog školskog zvonceta. Razviva svoja nacionalna kultura. Музичката надареност на нашиот народ даде возможност за кратко време да се формираат неколку големи музички ансамбли, а од предизвестно време и првата македонска филхармонија. Само во овие културни институции. Десетици уметнички училишта ги отвориле широко вратите на сите надарени млади луѓе, што сакаат да ислужат на културата на својот народ. Нашите луѓе, градители на социализмот, во денот на нашата народна револуција, уште еднаш ќе ја изразат својата непоколеблива волја да изградат подобар живот и за себе и за идните поколенија,
да изградат своя национална култура. Немало телевизија, имало нешто радио чат пат, се емитувало на кинопроекцији. И кината не биле нешто премногу чести. И на ваков начин луѓето се информирале, па и културната програма. Официјалниот јазик тогаш бил... Врати го видеото. Официјалниот јазик бил српско-хрватски. Не бил српски или хрватски или тој. Тоа бил официјален јазик кој сите морале да го знаат. И така натаму. Не дека немало и со наши voice-over, како што го викаме денеска, и на македонски. Но еве добра слика и прилика. Делови има видеото, многу е старо. Делови од оваа филмска лента имаат аудио, делови немаат и тоа е така оригинално. За жал, ете, не можеме да ги слушнеме овие ретки концерти, како што гледате, абсолютно се дозна дека по сликите на Тито и Лазар Колишевски и Грбот на Република Македонија, дека е тоа кај нас овдека. И тоа е тоа културниот живот во Македонија. Културата е чудна работа и најмногу е во прашање перцепцијата. Ете, огласна табла за да се информираш, свечана конференција 11 октомври. Тоа е тоа. Носталгијата е чудна работа, нели? Сите тежнееме кон младост, име го идеализираме ова време дека било многу подобро од што денеска и така натаму дека све било подобро. Далеку е тоа од вистината, но луѓето сакаат да си живеат дека да глумат жртви за се она што денеска не им се случува, а утре им се да си го оправдаат собственото. Луѓе кои живееле во многу полоши и потешки услови имаат носталгични мисли спрема она каде што бил. Ева една слика. Неколку месеци, ова е 62 година пред земјотресот, летото пред земјотресот, на сликава и мајка ми каде што ме носи. Не е важно кое и што е, но еве, Скопската плажа. И цело Скопје излезено тука. Но и Вардар бил река во која безбедно си можел да се капеш. Додека не дојде прогресот и уништи се. Па се имаме во каде ќе се капеме, нели? Така. Премногу луѓе, премногу смет. И сосема за крај, драги мои, вечерва, имам посебна желба затоа што, искрено да ви кажам, во Партизан вежбаше татко ми, вежбали дедо ми, вежбале некои мои пријатели, постари, роднини и така натаму. И откако дојде транзицијата, Партизан ни функционираше некое време, но бидејќи немаше, бидејќи тоа беше државно, државната цицка спластна, државата умре, никој не го презеди и тоа продолжи да пропаѓа. Пропаѓа и денеска. Пропаѓа и денеска, иако пред месеци, сегашнава власт со многу помпа, со многу PR, камери, дронови, реклами и така натаму. Готова е само што не го направивме. Од денес почнуваме, го правиме. Партизан, вака прст не е ставено таму. Исто е пропаѓа и ден денеска, како и оној планинарски дом, каде што Павле Богоевски се фалеше дека кој ќе дојдат на власт, одма ќе го поправат во Битола. Не е пипнато, дури не е ни офарбано. До толку.
Партизан беше прекрасно место каде што многу луѓе спортува, а млад човек кога спортува, друга памет има спрема алкохол, дрога и пороци. Спортот е исто така природна работа и го менува човекот по мене на позитивно, но го менува. Ние не успеавме, еве, предходната власт апсолутно е за критика, ништо не направи таму, но оваа власт лажеше дека ќе направи. И така, доаѓаме до циклусот за уштедни локални избори кои ги имаме годинава, но Партизан го немаме и натаму. Овој документарец, да ве подсети, документарецов па е од 1953 година. 53 година е многу подобар од што во 2021 година. Срам дека, срам да ви е на сите. Тоа беше се за вечерва од мене. Лека ноќ и пријатно. Вежбајте и рекреирајте со Партизан. Домовите за физичко воспитување на организацијата Партизан секојдневно кипи живот. Денес, во овој дом, како и секогаш, се одржува редовна настава. Дека пионерите и пионерките со озарени од радост лица во забавни игри и вежби се здобиваат со основните елементи на физичката култура, постарите чекаат, после напорна работа, во разни гимнастички вежби да го усовршат своето знаење. И еве, салата е полна. На разбој, конј, греда, вратило и карики, искусните ги исполнуваат вежбите под раководството на предњаците, оспособени преку разни курсеви, организирани од Сојузот за телесно воспитување Партизан. Сојузот Партизан е најмасовна сестрена физкултурна организација, која во своите редови има на десетини илјади членови од работничката, средношколската и друга младина, пионери и пионерки. Многуте физкултурни домови, справи и други реквизити им овозможуваат на голем број членови да се занимаваат со физкултура, да го челичат своето тело и дух, за да станат здрави и вредни градители и бранители на нашата социјалистичка татковина. За организацијата Партизан сред работните луѓе, а особено сред младината, постои голем интерес и масовноста станува се поголема, така што Сојузот има над 50 друштва со околу 23.000 активни членови вежбачи. Младинци и младинки, влегувајте во редовите на Партизан. Станувајте негови активни членови. Како во градовите, фабриките и школите, така и во селата организацијата Партизан создава свои друштва и на тој начин и овозможува и на селската младина сестран физички и духовен развој. Покрај гимнастичките вежби, спортските игри представуваат важен елемент за физичкото воспитување.
Кошарката, ракометот и другите спортски игри, во кои младината наоѓа забава и одмор, стануваат се помасовни и омилени. Своите јавни настапи пред многубројна публика, членовите на Партизан се надпреваруваат во лесна атлетика, вишебој и друго. А следовите представуваат манифестација на успесите на Сојузот Партизан. Манифестации, чиј иницијатор и организатор е Партизан, е прославата на родениот ден на другарот Тито. Преку штафетите, на десетини илјади физкултурници носат поздрави на својот почесен председател другарот Тито, како своје признание за неговите грижи за телесниот и духовен развој на физкултурниците. Ширум нашата убава земја, преку полиња и планини, по разни патишта, трчаат бргу и неуморно трудбеници, физкултурници, младинци и младинки, припадници на Југословенската народна армија, носејќи ја штафетната палица од разни градилишта, фабрики, работни колективи и села, од целиот наш народ, со топли поздрави до нашиот водач и учител, другарот Тито. Деновите на големиот празник летаат на секаде поздрави од стотици илјади грла. Поздрави до другарот Тито, поздрави до херојот, поздрави до водачот и организаторот на сите наши победи. Се пренесуваат поздрави и ветувања за уште поголемо залагање за понатамошниот успешен развој на социализмот во нашата земја. Тебе, живота наша е јасна. Житен клас зрее кај што бил камен. Фабрики, школи, задруги раснат, а над нив цвета Марксово знаме. Земјата, што за прв пат во историјата го оствари принципот на социализмот, фабриките на работниците, земјата на работничките совети и новите социјалистички односи, му испраќа на својот најголем син срдечни поздрави за неговиот роден ден. Нашите кон Титовото срце одат поздрави за неговиот роден ден. И многоилјадното граѓанство на Скопје го поздравува Тита.
Физкултурници, излезете по-масово и со нови успеси во пречекот на 61-виот роден ден на нашиот любим Тито. Нека 61-виот роден ден на председателот на Републиката, маршалот на Југославија Јосип Броз Тито, биде празник на нови победи и успеси. Маршале, срдечни поздрави прими. Длабока старост нека те срети. За наша среќа, твоето име долго и долго пред нас да свети.